Грчките полицајци можат да напишат казни, но не се овластени да ги наплатат. Казната мора да се плати во филијалата на пошта или банка во рок од 10 дена. На порталот Грчка Инфо беа објавени ланските цени за прекршоци и состојбата не е променета. Она што е важно да се знае е дека полицијата има право да им одземе регистарски таблички на оние кои не паркираат според прописите. Брзина до 20 километри на час, 100 евра. Повеќе од 50 километри на час, 350 евра. Можна е и тужба и исклучување од сообраќај 60 дена. Возење на црвено светло, 700 евра. Доколку следи тужба, казната може да се удвои. Повреда на забраната за претекнување, од 350 евра па нагоре. Премин на полна линија, од 200 евра и евентуално 20-дневна забрана за возење. Прекршок за паркирање, од 40 до 80 евра. Суспендирање на возачка дозвола 10 дена и сообраќајната дозвола 20 дена, како и отстранување на табличките од возилата. Паркирање на место за возачи со инвалидитет, казната е 150 евра, одземање на возачка и сообраќајна дозвола за 10 дена. Возење без појас, 350 евра. Користење на мобилен телефон додека возите, 100 евра. Возење под дејство на алкохол, од 200 евра и можно исклучување од сообраќај. И возење во влечки, 50 евра.